Да. Правото на глас е право од кое што извираат сите други права. Но демократијата не е само право на глас. Демократијата е и право на достоинствен живот. Мојата порака е да се излезе и да се гласа на 2 ноември. 35 години што не лажеа, не не лажеа за да поверуваме во лагите, туку да не веруваме во ништо. Народ кој што не верува во ништо, не ја изгуби смислата за акција, но изгуби смислата за размислување и просудување. Така да на 2 ноември излезете и гласајте, за да покажеме дека можеме поинаку и да го вратиме Куманово, да го направиме уреден, чист, функционален град, град на култура и град на спорт, спорт за кој овој момент не кажавме ниту еден збор, а би можеле да зборуваме неколку емисии. Значи, мојата порака: излезете и гласајте. Имате избор, доволно знаете како и што треба да се изгласа.